Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Додека домашниот тутун скапува неоткупен, во Македонија влегува тутун од странство за кој не се знае каде завршува. Според нашите информации, минатата година увезени се пет шлепери со тутун од страна на фирмата Студенац Шпет во сопственост на Димче Тројановски, кој е бизнис партнер на градоначалникот на Крива Паланка Борјанчо Мицевски. И двајцата важат за блиски луѓе до Љупчо Николовски. Љупчо Николовски како прв антикорупционер да одговори дали фирмата Студенац Шпет има лиценца за работа со тутун како акцизна стока и дали е дозволен увоз на тутун од фирма која воопшто не смеела да увезе. Како е влезен тутунот на граничен премин? Како се издадени документи од Царинската управа за влез на пет шлепери тутун увезени од фирма без лиценца? Ако се докаже дека фирмата нема дозвола за работа со тутун, се поставува прашањето: каде завршиле тие пет шлепери со тутун и дали можеби се употребени за илегално производство на цигари? Почитувани, јавното обвинителство, Царинската управа и другите надлежни органи веднаш да реагираат и да отворат постапка и да утврдат дали во Македонија нелегално се прави увоз на тутун и кој се е вмешан во целата процедура. Одговорност мора да има, како кривична, така и политичка. Ви благодарам на вниманието.